Секое ново утро носи нови тажаленки од вдовици и плач од сираци нови. Нови таги го удираат небото по лице таов како да паднало заедно со Шкотска, испуштајќи ист таков вик жаловит. Најдобро ќе е да го зграпчиме смртоносниот меч, па ко добри мажи да се бориме за нашата падната татковина. Ќе жалам без она во што верувам. Ќе верувам во она што го знам. И што можам ќе сторам со времето како со мој пријател. Тој тиранин, од чие што име на јазикот ни растат плуски, еднаш го сметавме за чесен. Вие него го љубевте и не ве гибнал тој вас уште. Јас сум млад, а вие може нешто од мене да спечалите. Мудро е да се жртвува невиното и кутро јагне за да се спаси некој гневен бог. Јас не сум предавник. Но Макбет е. И добра честна природа може да попушти под повелба кралска. Ве молам, не сакам моите мисли вас да ве изменат. Светли се сѐ уште ангелите, но и најсветлиот од нив паѓа. Макар и најгнасните нешта да стават милосливо лице, милоста ќе има пак ист лик. Јас изгубив надеж. Токму таму можеби кај што јас сомнение најдов. Зошто зад вас ги оставивте жена си и децата, најсилните јазли на љубовта, без заштита ваша и без богум? Ве молам, не сакам моите сомнежи да бидат ваш срам, туку моја сигурност. Јас, што и да мислам, вие може сте во право. Крвави Сал, крвави ти кутра земјо. Тиранио, стој си на темели цврсто, добрината не ти може ништо, носи си ги ти своите зла, титулата ти е потврдена. Па с Богум да сте, принцу, не би бил јас никаквец за каков што ме сметате, не и за сиот тој простор под рака тиранска, па ни за сиот богат исток. Не навредувајте се. Не ве сомничам јас вас наполно. Си мислам, нашта земја тоне в јарем и крвави и плаче и секој нов ден врз раните отвора нова рана. Си мислам, уште ќе се кренат раце за моето право и овде веќе милосниот крал на Англија ми нуди илјадници. Па сепак, штом јас на тиранот му стапнам врз глава, ил штом на мечот неа јас ја понесам, мојата кутра роднина ќе има многу повеќе зла од порано, ќе страда многу повеќе од кога и да е, и од поголеми каприци од оној што ќе следи. Мадам! Мадам! Зли гласови насекаде се шират. Делата неприродни раѓаат неприродни маки. Болните души на глувите перници им шепотат за своите тајни. Нејзе и треба исповедник, не доктор. Бог! Бог да ни прости на сите! А кој ќе биде тоа? Па мислам јас. Во кого знам дека се всадени сите сорти пороци, до толку повеќе, што кога ќе процутат, црниот Макбет ќе биде чист ко снег, а кутрото кралство ќе го смета за јагне во споредба со моите безгранични зла. Ни во легиите на страшниот ад не може да има попроколнат ѓавол по сето зло од Макбет. Грижете се за неа. Не оставајте и ништо со што може да се повреди. И внимавајте постојано на неа. Кога таа одеше на сон за последен пат? Кога неговото величество излезе во војна. Ја видов како станува од постела. Го наметнува ноќниот плашт, го вади ковчежето. Вади хартија, пишува на неа, ја чита. И сето тоа во најдлабок сон. Признавам, тој е крвав, сладострастен, алчен, лаж, измамник, мириса на секој грев што има име. Но нема дно воопшто на мојата страст. Ни вашите жени, ни вашите ќерки, ни вашите девојки, ни вашите стопанки не ќе можат да ми го испразнат океанот на сладострастноста. Мојата жед ќе наваса над сите пречки чест, што ќе се испречат пред мојата волја. Мене подобро Макбет, одошто таков еден на власт. Неумереноста без граници во природата е тиранија. Го празнела таа среќниот трон предвремено и многу кралеви кутнувала. Но сепак не плашете се да си го земете врз себе она што е ваше. Може тајно да ги задоволите насладите безгранично многу и пак ладни да сте пред светот, сите ќе замижат. А ние доста жени за тоа имаме. Та не може тој стрвник во вас да ги голтне сите што со похота ќе му се дадат на величеството, штом дознаат дека се пожелни. Но во мојот лош карактер расте таква независна алчност, што ако сум крал, на сите благородници ќе им го одземам наследството, имоти. Од еден ќе пожелам накити, од другиот куќа. И се тоа ќе стане само зачин за алчен да станам уште повеќе. Би сеел неправедни кавге кон добрите и верните и би ги уништувал заради богатството. Таа алчност подлабоко лежи и расте со попогубен корен од похотата, што трае колку едно лето. Тоа бил мечот под кој паднале мнозина од нашите кралеви, но не плашете се. Шкотска обилува со богатства што се под ваша кралска сопственост и достатни да ве заситат. Сето тоа може да се поднесе во споредба со останатите доброчинства. Но немам јас ни едно од тие доброчинства на секој еден крал. Справедливост, вистинитост, истрајност, штедрост, упорност, милосрдност, храброст, сила. Од се тоа во мене ни трага. Сал безброј многу лица од секој вид злостор што делуваат на разни начини. Не, не, да имав моќ, ќе го истурев слаткото млеко на слогата во пекол, ќе го сматев световниот мир и ќе го претворев во потполн хаос секое единство на оваа земја. О, Шкотско, Шкотско! И ако таков човек е способен да владее, кажи: „Јас сум се ова што реков.“ Способен да владее? Не! Таков не треба да живее! О, беден народе, под тиранин со титла и жезло присвоени низ крв, кога пак ќе видиш среќни дни, штом родот вистински на тронот твој сам себе си се колне, кудејќи го потеклото свое? Твојот татко крал беше најнабожен, кралицата што те роди, повеќе на колената дошто на нозе умираше со секој ден што го живееше. Па збогум, злата што ти ги припиша на себе си, мене ме протераа од Шкотска. О, срце мое, надежта ти свршува овде. Добре дојде, благороден роде. Стои ли Шкотска кај што беше? О, бедна ли земја! Речиси во страв за себе да знае. Не треба да ја викаме наша мајка, туку наш гроб. Кај што сал оној што не знае ништо може да се насмевне. Кај воздишки, пискотници и стенкања воздухот го цепат, но нема кој да чуе. Кај жалта тешка е најобично чувство. Одвај некој да запраша за кој мртов човек чука камбана. А животот на чесните луѓе им мине пред светот што ги кити, умирајќи пред болест. О, исказ ли точен, но и вистинит. Како е жена ми? Па добро. А децата? Да, исто. Тиранинот зар не им скрши мир? Беа сосема мирни пред да тргнам. Не скржави со своите зборови, што има? Пред да стигнам ваму и да ги донесам новостите што тешко ги носев, се ширеше глас дека мнозина од чесните луѓе се побуниле, во што и самиот се уверив гледајќи ја војската на тиранот во марш. Сега е моментот за помош. Појавата ваша во Шкотска, принцу, ќе создаде и војници нови, а ќе направи и жените наши да се борат сакајќи да ги соблечат од себе си јадовите грозни. Нека се утешат. Доаѓаме таму. Милосниот крал на Англија ни го зајми Сиворд и 10.000 луѓе. Не знае христијанскиот свет за постар војник и подобар. Би сакал да одговорам на утехата со утеха слична, но има зборови што треба да се рикаат во воздух пустински што не фаќа уво. На што мислиш? На општото дело ил на лична жал од едно срце? Секој што е чесен може да ги сподели, но главниот дел е само ваш. Ако ми припаѓаат, не криј ги од мене, бргу дај ги. Нека вашите уши за вечност нека не го осудат јазикот за она што ќе ви го каже со најтежок звук што досега го чуле. Изненаден ви е замокот во напад, а жената и децата ви се убиени дивјачки. О, милослив Боже! Но, човеку, дајте и зборови на жалта ваша. Жал што не збори, со шепот срцето свенато го гори. И децата зар? Жена, деца, слуги, се што најдоа. А јас да не сум таму. И жена ми? Јас реков. Смирете се. Одмаздата наша ќе биде лек за жалта ваша смртна. Тој нема деца! Сите мои убави зар Ти рече сите? О, пеколен јастреб, што зар сите, сите мои пилиња и мајка им да паднат плен од еден салустрем стрм? Борете се ко маж! Ќе го сторам тоа. Но најпрвин морам ко мажи да го сетам. Не можам да заборавам што постоеше и за мене што беше најдрагоцено нешто. Зарем можеше небото да гледа без да се вмеша? О, беден, беден Магдафе. Ништо сум јас! Сите тие да паднат плен. Не по своја, туку по моја вина. Бог нека им даде почин лесен. Нека тоа биде камен точило на мечот ваш. Жалта да се престори во гнев. Не тапете срце, збеснете го. О, можам ко жена да превртувам со очи и на јазик да се фалам, но, милостив Боже, скрати ги сите паузи. Лице в лице со тој демон од шкоска стави ме блиску колку што ми е долг мечот. Па ако побегне, Боже, прости му и ти. Макбет е зрел за берба и силите одгоре под оружје се. Ќе биде тој наш плен. Долга е сал таа ноќ, што нема ден. Мадам! Мадам! Во таа активност на сон, освен што оди и што прави други работи, сте чуле ли некогаш да зборува? Да, господине. Што? Нешто што нема да го повторам. Ајде, тоа мене можете да ми го кажете. Ни вам, ни кому да е, штом немам сведок да потврди што ќе речам. Погледајте, во најдлабок сон. Гледајте, очите ѝ се отворени. Да, но видот ѝ е затворен. А зошто си ги трие рацете? Тоа кај неа е навика, да чини така како да ги мие рацете. Сум ја видела да го прави тоа по цел четврт час. Еве уште една дамка. Мавни ми се, дамко проклета! Мавни ми се, ти велам! Ендва. Време е тогаш тоа да се стори. Пеклот е густ мрак. Фуј, мој лорде! Фуј! Војника уплашен! Зошто да се плашиме? Дали некој ќе знае кога никој не може да ѝ суди на нашата власт? Еј! Ај! Еј! Кој би можел да поверува дека стариот во себе ќе има толку многу крв? Танот од Фајф имаше жена како сирена. А каде е таа сега? А? Еј! Зар расеве никогаш нема да се чисти? Доста со тоа, мој лорде! Доста со тоа! Ќе расипе се со тие твои напади. Еве, еве, сѐ уште мириса крвта. На сите мириси од Арабија нема да ја намирисаат ова мала рака. Срцето ѝ е тешко обременето. Не би сакала да имам такво срце в гради ни за цела вредност на тоа тело. Добро, добро, добро! Сполај му на мога да биде добро, господине. Изми си ги рацете. Наметни го ноќниот плашт и не биди толку блед. Ти велам пак и уште еднаш. Банко е погребен. Тој не може да излезе од својот гроб. Ајде, во постела, во постела. Шш! Некој на портата чука. Ајде, ајде, дај ми ја раката. Стореното не може да се поништи. Во постела, во постела, во постела! Мадам! Во постела! Ајде, во постела, во постела! Долга е сал таа ноќ, што нема ден. Оваа болест е над мојата умешност. Но сепак, јас познавав и такви што одеа на сон, а умреа во постела од своја смрт. Таа видот ми го смати и умот ми го штукна. Ја сватив, но не смеам да кажам. Што прави тиранинот? Го затврдува силно Дансинен. Зборуваат дека е луд, а тие што помалку го мразат, велат тоа е бес од храброст. Но како и да е, тој не може своите болни страсти да ги опаши сам со колонот на власта. Чувствува тој сега како убиствата тајни му се лепат за рацете и како секој момент крева востанија против неговото вероломство. Тие пак што му се потчинети, прават сѐ по заповед, а ништо од љубов. Ја чувствува тој сега својата титула што му виси ко гигантско руво врз снагата од пигмејски крадец. Дојдовме да му се покориме на оној на кој навистина му должиме. Да го сретнеме лекот на болната татковина и со него да ја исчистиме земјава со сека капка од нашата крв. Ил само толку колку што е потребно да се накваси владарскиот цвет, а каколот до врв да го удриме леејќи ја нашата крв. Мислете потака. Се редеа, велам, чудни нешта. Милостивиот наш Данкан беше оплакуван од Макбета, добога тој беше мртов. А смелиот Банко го беше стемнало на пат. Него го уби, ако ви годи, неговиот син Фринс, зашто Фринс побегна. Не го ожалости ли тоа Макбета? Не ги срази ли тој веднаш двата поданика што беа робови на пијан сон? Не беше ли тоа достоинствено? Да, ама и мудро, затоа што секое срце ќе се разгневеше ако не беше така. И така, велам, ги нареди тој добро работите, а да ги имаше синовите на Данкана под свој клуч, како што по Божја волја ќе ги нема, би разбрале тие што значи да се убие татко. Би разбрал и Флинс, но молчи. Слушам дека заради тоа што не бил на господаревиот пир, Макдаф бил во немилост. Знаете ли каде е сега тој лорде? Нека тоа го научи да биде надалеку колку што е мудар. Та некој ангел свет да долета и да ја однесе пораката пред тој да стигне таму. Та брз благослов да се врати врз нашата страдалница земја под рака тиранска. Која шума е пред нас? Бирнамската шума. Нека секој војник исече по гранка и пред себе ја носи. Со тоа ќе го засенчиме точниот број на нашата војска, а извидницата од врагот за нас лажни извештаи ќе даде. Ќе биде сторено. Не дознавме друго освен дека тиранинот уверено се држи во Дансинењ и дека ќе дозволи да го опсадиме. Тоа му е најглавната надежда. Затоа што сите што имале прилика, големо и мало, кренале против него бунт. Му служат само оние што се под стеги, тоа со одсутен дух. Се ближи времето решително што ќе ни каже разликата меѓу она што лажје и она што је. Духот има мисли рој, но крајниот исход се решава со бој. Кон тоа и војната ита. Точниот наш суд за тоа ќе го донесеме по исходот од она што ќе го видиме. А дотогаш да бидеме вешти во војување. Дур шумата бирнамска не тргне кон Дансинењ, јас нема од уплав да згнијам. Та што, момче, е Малколм, зар не е тој роден од жена? А духовите што сета иднина ја знаат, вака ми изјавија: „Не плаши се, Макбете, никој што е од жена роден не ти може ништо.“ И така, ајде бегајте тогаш, танови измамнички, и смешајте се со англиските епикурејци. Духот што ме води и срцето штом крепне, од страв ил сомнеж нема да се спрепне. Сотоната да те поцрни, ти шут со кајмак бело лице. Од кај ти е тој излетна гуска? Надвор има 10.000. Гуски ли? Војници, господару. Истреси го лицето и покри го стравот со руменило, кукавицо. Кои војници, парталко? Смрт за твојот дух. Твоите образи ко платно бледи будат страв кај други. Кои војници, сурутко, ниедна. Англиска војска, мој кралу. О, мавни ми се оттука! Мавни ми се! Јас не сакам да имам со нив ништо. Тој удар или ќе ме зацврсти за секогаш, или од престол веднаш ќе ме кутне. Да, јас живеев доста долго и патот на мојот живот е веќе затрупан со жолто лисје. Ќе морам сепак да се лишам од сѐ што дружба е на староста, од љубов, чест, покорност. Ко пријатели, место тоа проклетства. Не гласни, но згушени. Чесна уста, празен збор, што срцето би ги одбило со радост, но не смее. Сето не! Сето не! Повелете, мој кралу. Подај ми го оклопот. Уште не е потребно. Сепак ќе го облечам. Сејтоне, испрати уште коњи да прочистат низ сета земја и обеси го секој што зборува за страв. Како ти е болната, докторе? Не е толку болна, колку што е измачена од тешки бладења што почин не ѝ даваат. Ајде, излечи ја од тоа. Зар не можеш да помогнеш на еден болен дух? Да ѝ ги откорнеш од сеќавањето корените и жал. Да ѝ ги избришеш неолите запишани во мозокот нејзин и со некој сладок отров заборав да ја исчистиш градта оптоварена од тој погибелен товар што на срце ѝ лежи. Во тоа болниот мора сам да си помогне на себе си. О, фрли им ги лековите на пците! Јас не сакам да имам со нив ништо! Сејтоне! Испрати ги коњите! Ако ти, докторе, можеш да ја испиташ урината на мојата земја и болеста да ја откриеш, за потем целото да ѝ го вратиш некогашно здравје, ќе ти плескам со раце, сѐ дури има ехо што ќе ми одговара со ракоплескање. Што мислиш? Дал рабарбара, мајчина душичка или друга трева за чистење црева би ги исчистила Англичаните одовде? Слушаш ли ти за нив? Подготовките на вашата милост прават нешто. Да чуеме. Не се плашам јас од пропаст ил смрт. Дур шумава не тргне кон овој срт. Зошто беше тој плач? Кралицата, мој кралу, е мртва. Во друго време требаше да умре. Ќе дојдеше час и за таков збор. А тоа утре, утре и утре, со требен чекор од ден на ден ползи до крајниот слог на времето што ќе се бележи. Сите наши вчера на глупците им ја осветлуваат врвицата кон прашната смрт. Згасни! Угаси се, кусовечна свеќо. Та животот е сенка што чекори. Глумец беден, што час-два се перчи и на сцена гине, а потоа не го слуша никој! Сказна е тој, раскажана од идиот, полна крик и пес, што не значи ништо. Ти идеш јазик да употребиш, ајде раскажувај, брагу! Милозлив мој кралу, јас морам да ви го јавам она што го гледам, но не знам точно како. Не кажувај, човеку. Што туку се загледав кон Бирнам и одеднаш ми се стори дека шумата почна да се движи. Лажеш, ропска душо! Исканете го гневот врз мене, ако не е така. Од 3 мили може да се види како иде. Ви велам, таа се движи! Ако лажеш, ќе висиш жив на она дрво, дур не се исушиш од глад! Ако пак вистина збориш, можеш тоа да ми го сториш ти мене. И плавам узда на довербата и почувам во двосмисленоста на ѓаволот да сомневам што лаже ко секоја вистина. Не плаши се, дур шумата бирнамска не тргне кон Дансинејн. А сега една шума на вистина кон Дансинејн трга. На оружје! На оружје! Надвор! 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 Ме измачи сонцево и ме куши. Би сакал вселената да се сруши. Би тревога, ветрувеј и пропаст сади! Ќе умреме барем со оклоп на гради! Фрлете го засолнот од лисје и покажете се онакви какви што сте. Вие, лорде достоен, со братчедот, синот ваш благороден, ќе ја командувате главнината. Достојниот Макдав и јас ќе го преземеме остатокот, кој што е по планот. Проштавајте. Штом ноќва бој со тиранот отвориме. Сразени да сме ако не се бориме. Да затрубат од се сила нашите труби, на смртта што и се придворници груби. Ме врзаа за кол и не можам да летам, туку ко мечка ќе морам да се борам со пци во круг. Кој е тој Од жена што не е роден. Од него сал треба да се плашам и од никој друг. Кој си ти? Страв ќе ти е да чуеш. Не, нема. Па макар се викал со најжешкото име што постои во пеколот. Ме викаат Макбет. Ни ѓаволот сам не би кажал помразно име за мојот слух. А ни пострашно. Ти лажеш, тиранин угнасен. Ќе ти ја докажам лагата што ја кажа со мечов! Ти беше роден од жена. За подбив е мечот што го крена рака на човек роден од жена. Кој е тој од жена што не е роден? И вие бевте родени од жена. За подбив е мечот што го кренаа раце на луѓе родени од жена. Кој е тој од жена што не е роден? Од него сал треба да се плашам и од никој друг. Лице покажи, тиранину. Ако паднеш убиен без ниеден мој удар, духовите на жена ми и децата уште ќе ме следат. Зошто ми е да ја играм ролјата на римјанин глупак, што умира од свој сопствен меч? До кога год да гледам живи луѓе, раните ним подобро им стојат. Ваму ти, псиште пеколно, ваму сврти се! Од сите сал тебе те одбегнував. Но ајде врати се! Душава ми е веќе премногу обременета со крв од твојот род. Јас немам зборови, а гласот ми е во мечов. Тиран си ти покрвав од секој збор што може да го опише. Напразно се трудиш. Та полесно со мечот веш би можел до крвој да го расечеш воздухот одошто мене. Глеј сечилото да ти падне врз пувка што ќе можеш да ја раниш. Јас имам магија од живот, што не го зема никој од жена што е роден. Немај надеж во магии! Нека ти каже тој ангел зол на кого сѐ уште му веруваш, дека Макдаф пред време е откинат од утробата на мајка му. Проклет е јазикот што тоа го вели, зашто ми ја застраши маштијата. И никој повеќе да не им верува на демоните измамници што со двојна смисла од нас се кријат, увото го галат советување што врз надежта се крши. Не, не се борам со тебе! Предај ми се тогаш, кукавицо, и биди живо чудо на времето. Ќе те покажуваме пред шаторот со наслов „Тука ќе го видиме тиранинот“. А нема да се предадам, за да ја бакнам земјата пред нозете на Малколм, пак од звер, тој џган со пцости да ме дразни. Макар што шумата бирнамска кини сакондан си неин, и макар што врагот мој од жена не е роден, сепак ќе се обидам за последен пат. Ајде, удри наврв штитот мој и проклет да биде тој што прв ќе викне „Стој!“ Ау! Нож е ова што сега го гледам. Го гледаш? Нож? Зар? Сега? Нож е ова што сега го гледаш. И рачка спроти мојата рака. Ела да те зграпчам. Зграпчам! Зграпчам! Ела! Те немам јас сѐ уште, а пак те гледам. Зар не си осетлива на допир како што си видлива? Фатална визија! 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 Фатална, осетлива, видлива! На допир! Зар нож е ова што сега го гледаш? И рачка спроти твојата рака! Ела да те зграпчам. Те немам јас сѐ уште, а пак те гледам. Ти сал си нож на духот, лажна творба. Лажна творба? Произлегуваш од мозокот што гори во треска. Од мозокот! Гори, гори, гори! Те гледам пак. Опипливо. Таков е и ножот. Води по патот по кој бев појден. Води ме по патот по кој бев појден. На оружје такво мислев. Од сите сетила, Најлуди се твоите очи. Од сите сетила најлуди се моиве очи. А можеби чинат колку и сите други. Ти гледам пак. Сечилото. Рачката. Крочни капки. Крв. Крв. Ма ништо нема таму. Привидот. Половина од светот сега. Природата е мртва. Зли соништа го сквернуваат спиењето, што завеса е на се. Спиењето е завеса. Спиењето е се. Завеса на се. Магијата ги слави моите жртви. Магијата ги слави жртвите на бледата Хеката. Магијата ги слави жртвите на бледата Хеката. Магијата ги слави жртвите на бледата Хеката. Убиецот со свенат лик. Вол. Сладострастен. Ко сениште кон својта цел се движи. О, стабилна и сигурна земјо! Не слушај го! О, стабилна и сигурна земјо! Не слушај го! О, земјо! Не слушај ги моите стапки, за да не разгласат камењата кај сум! Тој е жив! Тој е жив! Тој не е жив! Жив? Жив, не жив! Не жив, жив! Мртова! Пред целта зрела, зборовите ги ладат жешките дела. Свршено е. Ѕвоното ме вика. Јас му реков да те прати на небо ил в пекол. Пекол! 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 Небо! Клукај да би да не кутнеш! Кој е таму во името на сотоната, а? Е, кога човек би бил вратар на портата од пеколот, сигурно би псовисал од отворање. Клукај, клукај да би да не кутнеш! Е, кој си ти таму, а? Кој е тоа во името на друг на темаго? Е, бре, клукај, клукај да би да не клукнеш! Е, клукаат ли, клукаат, не го ставаат човека на мира. Што си ти, а? А овде е премногу студено за да биде пекол. Е, еве, еве, идам, идам, идам да би да не клукнеш. Клукај, клукај. Три пати мјаукна шарената мачка. Триш, а потем една заклучи пакежот. Хартијата вика: „Време, време!“ Околу котлето ти терај и отровни фрлај црева. Жабо красно што под ладен камен месец дена саден. Дење ноќе отров потиш, свари се ти прва в котел. Двојно двои, маки не спи, огну гори, а ти котле ври. Резанка од барска змија, в котле вари се и вријај. Око од дождалец, од жаба прс. Нос од пес и од лилјак влакна грст. Шаркин јазик, осило од слеп црв. Моќната страшна магија, пеколна чорба, свари ја! Двојно двои, поти не три, огну гори, а ти котле ври. Од змев лушпа, запот волкот сив, мумија од вештица и жив стрв од стомакот на морски пес. Корен ископан по мракот слез, џигер од евреин со вера пис, жолч од коза, фиданка од тис сечена на помрачен месец, рилка од татар, турски нос месец, прст од бебе здавено, од курва сал што родено во дупка пуста. Направете чорба, каша густа, додете и ситнеш од тигар, за нашево котле стига. Двојно двои, поти не три, огну гори, а А ти котле ври! Уште крв од мајмун сака. Магија да стане јака. Нешто палецов ме јаде. Зло доаѓа од некаде. Крени резе. Нека влезе, нека влезе. Што е тоа што правите, црни баби, на полноќ тајно? Безимено дело. Ве колнам, со она што го правите во пакт со ѓаволот, одговор дајте. Макар што вие ги одврзувате ветриштата и пуштате тие да се судираат со црквите. Макар брановите пенливи ги ништат и голтаат бродовите. Макар и град го удрил класјето и дрвјата ги кутнал. И замоци да паднат врз главите на стражата. Макар палати и пирамиди до темели да светнат глава, сѐ дур од тоа на хаосот не му се слоши. Дајте одговор на она што ве прашам. Зборувај! Прашувај! Ќе одговориме. Дал тоа сакаш да го чуеш од нас или од нашите господари, кажи? Викнете ги! Дајте да ги видам! Хекато! Хекато! Хекато, што е, што си толку лута? Кој посмеа да се матка со Макбета во загатки за смртни дела? Кој посмеа да се матка со Макбета во загатки за смртни дела? Со Макбета во загатки за смртни дела. А јас, стопанка на вашиот глас волшебен, на сите злости да немам свој дел пакости за славата на нашата цел. Што е најлошо? Секој ваш чин бил зарад еден блуден син. Злобни, гневен, кој прави сѐ за себе си, а за вас не. Поправете го тоа вчас. Ќе се најдам утре со вас во бездната на Ахерон, кај в зори ќе дојде он за судбата да ве праша. Згответе му добра каша со вашите магии и клетви. Јас во воздухот ќе летнам. Кројам план. Жртва да падне и да свршам сѐ до план. Наголот месечев, ене. Капка од пења ќе крене кон земјата. Ќе ја фатам и ќе исцедам со гатање од неа такви сеништа, што кога ќе му се јават, со уплави ќе го здават. Тој судбата ќе ја згази, на смртта ќе ѝ се плази, на мудроста и милоста и самиот ќе се срази. На смртните најголем враг е вообразеноста пак. Ме викаат, чујте. Духот мој, ене, на облакон седи и чека на мене. Еј, ај бргу! Таа ќе се врати пак. Кога средба за нас сите пак? По гром, секавици ил в мрак? Кога ќе заврши оној метен со победа или пораз ветен? Пред зај сонце, значи ете! А на кое место? В пустелија. Со Макбета таму да си. Ели, идам, сива мачко! Краставата жаба вика! Красното е гнасно, а гнасното красно. Низ воздухот поган и низ млада вјасна. Кој те раѓа? Достојниот Тан од Рос. Со таква пргавост во очите ко човек кој има да каже чудни нешта. Бог нека го чува кралот. Бог нека го чува кралот. Од кај доаѓаш, Тане достоен? Од Фаиф, ти велик кралу. Кај што бајраците норвешки со небото се бијат шега и го будат народот со трпки страв. Сам, кралот норвешки со страшна војска, со помош на тој поданик бесен, кодорскиот Тан, започна страшна битка. Се дур Магбет, младоженец на Белона, не му возврати со вештина иста. Меч спроти меч, зауздувајќи му го духот дрзок. Со еден збор, победата е наша. Е, каква среќа! И сега свено норвешкиот крал не моли за мир. А ние нема да дозволиме ни своите мртви да ги закопа, пред да ни исплати на островот Сен Колм 10.000. Тој Тан од Кодор нема повеќе довербата наша да ја мами. Објавете ја неговата смрт бедна и титлата дајте му ја на Магбет веднаш. Ќе биде така под надзорот мој. Магбет да добие што загуби тој. Мадам! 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 Каде беше, сестро? Колев свињи. А ти, сестро, каде? Жената на еден морнар шут си држеше костењев скут и џвака ли џвака. Јас си реков: „Дај ми една шака.“ Ај, сиктер вештерко со очи ко мраз, ме избрка таа, чешајќи си дебел газ. Нека мажот ти дури до Алеп отплави. Нека на коработ Тигар сам се улови. И таму макар на сито јас ќе стасам и ко стаорот без опашка ќе касам. Јас ветер ќе ти дадам. Ах, љубезна си, мадам. Уште еден ветер ќе ти дадам јас. Сите ветрешта ќе ги имам в час. Од пристани ќе завеат и насоки ќе расеат врз мапата морнарска. Сув ко барут ќе го цедам, лоши сништа ќе му средам врз главата вошка. Седум ноќи, девет пати девет, ќе се топи мажот ти без кревет. Ако бродот не му згине, сепак бура не му гине. Барабани, барабани, Макбетите со тапани! На речници раце горе, патнички по суво море, врти се сега, врти се ој! Мир! Урокот е готов! Стој! Три пати тебе, три пати мене, три пати пак, да станат девет! Не сум видел толку гнасен ден и красен. Дал сте нешто за човек да може да ве праша? Чинам, ме разбравте. Би требало да сте жени, а сепак не би рекол баш дека сте тоа. Зборувајте, ако умеете, кои сте вие? Здраво, Макбете! Тане од глави! Здраво, Макбете! Тане од Кодор! Здраво, Макбете! Крал што ќе бидеш! Го поздравивте со чест другар ми и му предскажавте благороден имот и кралски трон, а мене ништо. Ако гледате во семето на времето и знаете која семка ќе никне, а која не, проговорете ми и мене. Јас милост од вас не барам и не ви се плашам од омразот. Здраво! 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 Во името на стварноста, привид ли сте или навистина сте она што изгледате? Од Макбета. Помал, а поголем. Не толку среќен, но многу посреќен! Не ќе бидеш крал, но кралеви ќе зачнеш. Здраво, Макбете и Банко! Банко и Макбете, здраво! За да станам крал е исто толку за верување колку и танот Кодор. Знам, танот Глами сум од смртта на татко ми сајнел, но како и од Кодор? Па танот од Кодор си е жив, здрав и богат. Од кај ви дојде таа чудна вест? И зошто ни пресековте нас пат во оваа проклета пустелија со вакви пророчки знаменија? Зборувајте! Заповедам! Останете нецели суштества! Кажете ми уште! Каде ли исчезнаа? Да останеа бар уште. Каснавме од некој нездрав корен што разумот го зема пленик. Ќе имаш деца кралеви. Ќе бидеш крал. И танот Кодор, не беше ли така? Токму така. Од збор до збор. Кој иде? Ги прими кралот, среќен Макбете, новостите за твојот успех. И со обзир на твојот личен ризик во борбата со бунтовниците, тој долго во себе се бореше дал очудувањата да ги задржи за себе ил пофалбите да ти ги даде тебе. Гласници доаѓаа ко дожд, и секој од нив сипаше пофалби за тебе пред него, за твојата одбрана на кралството. Пратени сме од нашиот крал да ти благодариме. Не да те наградиме, туку сал со фанфари пред него да те однесеме. А како залог за чест поголема, ми зарача да те наречам танот Кодор. Те поздравувам со титлата славен тане, што сега е само твоја. Што? Зар ќаволот не лаже? Кодорскиот тан е жив. Зошто ме облакате во туѓа руба? Жив е тој што беше тан, но тешко на животот што тој заслужил да го изгуби. Дал беше во сојуз со Норвешка и бунтот тајно го помагаше? Ил со сето тоа работеше за пропаста на својата земја, јас не знам. Но велепредавството тој го призна и докажа. Благодарам за вестите. Зар не се надеваше? Ќе бидат твоите деца кралеви, штом оние што ми ја дадоа кодорската титула, тоа им го ветија и ним. Со таква верба ќе распалиш желба за круната штом стана тан од Кодор. Но чудно, честопати за да не придобијат на наша штета. Силите на мракот ни говорат вистини. Со ситници не придобиваат, а потем не предаваат кога ни е најтешко. Понудава надприродна не може да биде ни зла ни добра. Ако е зла, зошто ми го даде тој залог на успех кој започна со вистина? Јас сум танот Кодор! Ако е добра, зошто ме пленува со тој наговор, од чија грозна слика косата се крева, а срцето ми чука од ребрата така неприродно? Ако судбата ме сака за крал, па таа може да ме круниса и без да мрднам! Почестите нови ко облека нова не ти стојат, сѐ додека не се навикнеш на нив. Нека биде што ќе биде. Јури часот и низ најстрашни бури. Те чекаме, достоен Макбете. Помисли за она што се случи, а потем, во време кога ќе ни стежне, дај да ги отвориме срцата. Со радост. Извршена ли е пресудата врз Кодор? Не, господару. Го признал тој искрено предавството свое и длабоко се каел. Го молел Вашето Величество за прошка. Тој умрел како човек што смртта ја научил на памет. Нема вештина што мислите од лицата ги чита. Јас имав апсолутна доверба во него. О, благороде роднино, сѐ досега ми тежеше гревот на мојата неблагодарност, но ти испревари толку напред што и најбрзото крило на наградата не ќе може да те стаса. Останува да кажам, долгот твој вреди повеќе да се плати од сите што можат да ти вратат. Службата и верноста што ви ја должам се исплаќа сама. Ваш удел е да ги примите обврските наши, а нашите обврски се деца и слуги на вашата држава и престол. Тие чинат сѐ што треба за да ја осигурат вашата чест и љубов. Во себе те засадив и јас ќе се потрудам да достигнеш полн растеж. Чесен Банко, не помала е заслугата твоја и не смее помала да биде. Дојди да те прегрнам и на срце да те стегнам. Таму, ако пораснам, жетвата ќе биде ваша. Радоста е толку голема што може да се потопи во капки жал. Деца, роднини, танови и сите други по нив, знајте, го прогласувам за наследник Малком, мојот најстар син. Го назначувам за принц од Камберланд. И таа чест нема него само да го краси, туку почестите ќе блеснат како ѕвезди врз сите што заслужиле. А сега да појдеме кон Инвернес, за уште повеќе да станеме приврзани. Здраво, Макбете, тане од Гланис. Здраво, Макбете, тане од Кодор. Здраво, Макбете, крал што ќе бидеш. Кралот, најмила моја, Данкан е вечерва овде. Ти си Гламис и Кодор, а ќе бидеш и што ти е ветено. Кога горев да ги прашам од желба уште нешто, тие се престорија во воздух и во него исчезнаа. И додека стоев стаписан од учудување, пристигнаа гласници од кралот кои ме поздравија со Тан од Кодор, со која титла претходно ме беа поздравили и тие вештици сестри, кои уште ме упатија на тоа што ќе дојде со нас: „Здраво, крал што ќе бидеш.“ Ме плашиш. Твојата природа е преполна со млеко човечка добрина, за да го фатиш најблискиот пат. Тан од Кодор. Здраво, крал што ќе бидеш. Ти сакаш да си велик. Не си без амбиција. Но не сакаш неа да ја следи злоба. Што високо целиш, тоа сакаш да го имаш светечки. Не би сакал да играш со лага, но би сакал нечесно да добиеш. Би сакал, вели Гламисе, да имаш глас што ќе вика: „Така ќе сториш.“ Сал кога би можел да го имаш, не би сакал пак тоа да го сториш од што ти е страв, а не затоа што не сакаш тоа сторено да биде. Кралот е вечерва тука. Ти си луд! Простете, но така е. Засипнал и самиот гавран, што го грачи фаталното влегување на Данкан под моите бедими. Елате, о духови, вие што дебнете смртоносни мисли, лишете ме од женственост и исполнете ме од глава до петите со свирепост најужасна. Згуснете ја крвта, запрете го пристапот и преминот за каење. Никакво сочувство да не ме расколеба во планот див и мир да нема помеѓу него и целта. Елате на женскиве мои гради и сипајте во нив жолчка место млеко. О, духови, вие што го дебнете невидливи природното зло, ела густа ноќ со најцрниот чад од пеколот. Завиткај се во плашт, За мојот остар нож да не види што рана ќе стори, и небото да не зирне низ чаршавот мрак за да викне: „Стој!“ Здраво, велик Гламесе, ти достоен Кодор, и згора што си поздравен да бидеш поголем, со таа вест ме пренесе оттаде сегашноста што не знае ништо и веќе ја сеќавам иднината на овој миг. Кралот вечерва е тука. А кога си оди? Утре, како што наумил. Он никогаш не ќе види сонце тоа утре. Тој што доаѓа ќе треба да се чести. Мене препушти ми го големото дело на оваа ноќ, што ќе им даде на сите наши идни дни и ноќи кралска власт, господарство и врвна моќ. Ќе видиме. Само биди мирен. Сомнително е лице ако мениш. За сето друго препушти ме мене. Тврдинава има згодно место, со воздух што лесно и пријатно ги смирува сетилата наши. Ластовичката, гостинкава летна што по црквите се гнезди. Со станот овде присутност докажува на небесен здив. Нема ни стреа, ни длабнатинка, ни столб, ни погоден агол кај што таа не изградила постела што виси и лулка за породот. А таму, кај што се гнезди и множи, сум забележал, таму и воздухот е свеж. О, благородната домакинка наша. Сите услуги дваш удвоени во се, ќе бидат пак една бедна услуга, што не може да се израмни со честа со која го обсипувате нашиот дом. Ми пречи понекогаш љубовта со која ме следат, но како љубов јас сепак неа ја ценам. За старите и за најновите почести со кои не затрупавте, испоснички секогаш ко божјаци ќе молиме за вас. Затоа и ве учам на Бога да се молите, а тој да ве благослови со неговата милост. О, достојниот Тан од Кодор. Го следевме ние постапките, имаме за цел да бидеме негова претходница, но тој јава добро. А љубовта, што поостра му е од мамузот, му помага да стигне пред време. Благородна и красна домакинке, вечерва сме ваши гости. Не, со планот нема да продолжиме ни чекор. Зар пијана беше надежта во која сам се облече? Тој што туку ме награди. Јас веќе стекнав златен углед што треба меѓу светот да се носи со сиот најнов сјај, а не толку брку да се отфрли. Да спиела ли таа, што сега се буди мамурлива и бледа пред она што волно би го сторил? Јас немам мамузи за да си ги избоднам слабините на својот устрем, туку сал амбиција што прави скок и себе си се прескока паѓајќи в бездна. Ако она сврши, штом ќе се изврши, ќе биде добро да заврши брку. Ако убиството може в мрежа да ја фати последицата и со смртта негова да донесе плод, не, јас ја фрлам веднаш одовде, од овој брег и спруд на времето за се да биде и да заврши, па макар бил и проколнат. Но вака и овде има страшен суд што демне. Ќе знам бар од сега колкава ти е љубовта. И ако еднаш дадеме пример за крвопролевање, тоа потем ќе ни се врати како чума нам. Зар се плашиш да бидеш смел? Исто и на дело каков што си и во желбите. Тоа е овде во заштита двојна. Првин, јас сум му роднина и поданик верен што не оди со едно такво дело. Зар сакаш да го имаш она што го сметаш како украс на целиот твој живот, а сепак да живееш сметајќи се себе за кукавица? Уште полошо! Тој гостин мој! И од убици треба овде да го бранам, а не сам на него нож да вадам. Јас не смеам, велиш, пред да кажеш јас сакам. Ко мачката што ем риба сака, ем вода не сака. Те молам, доста! Кој звер те натера ти мене да ме обземе со својот потфат? И кога се реши да го оствариш, ти беше маж. За да станеш повеќе од она што си, толку повеќе ќе треба да си маж. Јас смеам да сторам сѐ што може да стори еден маж. Кој смее повеќе, тој не е човек. Никогаш времето и местото не беа погодни. А ти сепак сакаше тоа да го сториш. Сега тие сами ти се нудат, а погодноста нивна те урнисува. Сум доела јас. И знам колку нежно бебето се љуби што те молзе. А сепак би можела да се колнев како тебе, да му ја откинам боската од беззабите непца и мозокот да му го распрснам, дур тоа ми се смешка. А што ако не успееме? Ти само збери сили, ко самострел да опнуваш и ќе успееме. Решен сум. Кога Данкан ќе заспие, неговите двајца дворјани, така ќе ги совладам со пијалаци вино, што паметта, тој стражар на разумот, ќе им се стори чад, а черепот салкашави мисли. И кога удавени, ко свињи ќе легнат мртовечки сон, ќе можеме да правиме што сакаме со Данкан, кој никој не го чува, и сѐ нешто да им подметнеме на неговите напијани слуги. А вината за нашиот голем злостор тие ќе ја носат. Дал ќе се сфати тоа како нивно дело, ако со крвта ги намачкаме двајцата што вода ем успијат и ако се послужиме со нивните камии? Кој ќе смее поинаку да сфати? Ти раѓај ми само синови. Ти имаш душа неустрашива, што треба да создава салмажи. Како оди ноќва, момче? Не го чув часот, а месецот го нема. Тој заоѓа на полноќ. Подоцна ќе. На, земи го мечов. И небото со светлоста штеди. Сите свеќи се згаснати за оние горе. Тешка дремка ко олово легнала врз мене, а сепак не ми се спие. Сили милосливи, скротете ги проклетите мисли што природата ги допушта само на сон. Дај ми го мечот! Кој е таму? Дај ми го мечот! Пријател. Кралот беше необично весел. Им пратил дарови на твоите слуги. А со овој прстен, тој жена ти ја поздрави како најљубезна домаќинка и денот го заврши задоволен преку мерка. Бевме неподготвени и добрата желба ни беше спречена од многу грешки што инаку не ќе беа. Сѐ е во ред. Ги сонував сношти вештерките. Тие тебе ти кажаа бар нешто што е вистина. Не мислете на нив. Па сепак, кога ќе украдеме час слободен, ќе го поарчиме во разговор за таа работа, ако се слагаш. Кога сакаш. А ако ми приидеш, штом за тоа ќе дојде време, ќе се здобиеш со големи почести. Под услов да не загубам ништо барајќи поголема чест. А ако спазам невина верност и чиста совест, во тој случај примам. А сега добра ноќ. Благодарам. Добра ноќ и вам. Свршено е. Ѕвоното ме вика. Не слушај го, Данкане! Јас му реков да те прати на небо или в пекол. Ме охрабри она што нив ги опи. Ним тоа жедта им ја угаси, а мене ме напои со оган. Пст! Мир! Тоа беше уд што крикна. Ко телалот што ја објавува последната ноќ за осудениот. За него отворени се вратите, а слугите пијани Со ркање на должности се подбиваат, им го опи виното. И сега природата и смртта се борат за нив на живот и смрт. Боже, ами ако се разбудиле без да се заврши, ќе не уништи нас обидот, а не делото. Мир, та јас лично камите ги поставив. Невозможно е да не ги најде. Ќе го сторев тоа и самата, да не заличи тој во спиењето на татко ми. Мажу мој? Го сторив. Кога? Сега. Мир, спиеше во другата соба. Донал Бејн, се разбуди едниот во собата, другиот пак викна убиство. И еден со друг се разбудија. Јас стоев и слушав, но тие сал ги рекоа молитвите свои и пак заспаа. Не земај го ти тоа на срце. Како глас да чув што викна: „Нема да спиеш, Макбет го уби сонот, невиниот сон, сонот што го размрсува клупкото грижи, сонот смрт што е на сиоден живот и бања што е за болниот замор, а за ранетите души пак балсам. Главниот оброк на природата, најважен хранител на животниот мир.“ Не смееш така да мислиш за тоа, инаку би полуделе. И викна пак гласот: „Нема да спиеш! Макбет сонот го уби и Кодор повеќе нема да спие! Макбет нема повеќе да заспие!“ Та кој бил тој што викнал така? Достоен Тане, ти ја смалаксуваш твојата сила, штом се и така болноумно мислиш. Поиди, изми го тој гнасен доказ со твоите раце, што си ги донел ножевиве тука, а тие треба да останат таму. Поиди, однеси ги и намачкај ги со крв заспаните слуги. Јас таму не одам. Се плашам и да помислам за тоа што го сторив, а да го видам тоа пак не смеам. Слаб и неодлучен. Дај ми ги ножевите. Заспаните и мртвите се само слики, а одвапцаниот ѓавол се плаши сал окото на детето. Каков е тој шум? Но што ми е што секој шум ме сепне? Што раце се овие очиве што ги корнат? Ќе измие ли океанот Нептунов ракава од крвта? Не! Попрвин ракава со крвта ќе ги зацрвени сите многобројни мориња, правејќи од синилото црвен океан. Рацеве ми се црвени како и твоите. Те напушти тебе цврстината. Не губи се снемоштено во твоите мисли. А, подобро да не знам за себе, одошто да го знам она што го сторив. Разбуди го Данкан, ти што тропаш. Би сакал да можеш. Добро утро, сире. Добро утро, Иван. Станат ли е кралот, Тане? Уште не е. Ќе се дрзнам да го викнам. Тоа ми е должност. Заминува ли кралот денеска? Да, така нарача. Ноќта беше дива. Во куќата каде што спиевме се урнаа оџаците. Со страшен глас пак што прескажува ужасен смут и безредие што ќе се испилат на жално време. Саноќ уткал утот, а некои велат дека земјата се тресела од треска. Да, бурна ноќ. Моето младо памтење, сире, не памети ноќ полоша од оваа. Разбудете се! Разбудете се, зазвоните тревога! Убиство и предавство! Малколм и Доналбейн, разбуди се, Банко! Стресете го од вас сонот, тој измамник што прилега на смрт, и погледнете онаму во смртта права! Видете го ликот на страшниот суд! Што е? Што е што толку грозно ги вика трубата заспаните од куќава, кажете? О, нежна леди, не е за вашиот слух она што би ви го кажал. За женско уво тоа е смртоносно. О, Банко! Банко! Кралот наш е убиен! Ах, зар в куќа наша! Пресвирепата кој да е! Макдаф е драг, те молам, одречи се и речи дека не е така! Да умрев бар пред овој еден час, ќе живеев благословен живот. Од овој миг не постои ништо сериозно во смртниот живот, се е ништожно! Мртви се славата и Божјата милост, исцрпено е виното на животот и оваа прочуена визба може да се пофали само со стајката тиња. Кој настрадал? Вие без да знаете! Прекинат е врутокот, кладенецот, водоскокот на вашата кралска крв и секнала таа во својот извор. Татко ви е убиен. Од кого? Во штороње тоа ми се чини неговите слуги. Рацете и лицата им се облеани со крв, а такви беа и ножевите што лежеа крај нивното зглавје, и толку се вџашени и вон себе, што никој за ништо на светот не би им го доверил животот ним. О, сепак се кајам што во бесот свој ги убив. А зошто го сторивте тоа? Кој може да биде мудар, избркан, воздржан и бесен, непристрасен и верен во еден ист момент? Никој! Жестоката заита на љубов ги раскина уздите на разумот. Таму лежи Данкан, сребро кожа со тантели од златни му крвои, со зјапнати рани ко пукнатини во самата природа. За во нив да влезе на животот црвот. А ваму убијците втопени во боите на својот занает, сокамите непристојно облечени во крв. Та кој може да задржи срце, љубов и храброста во него што љубовта ја дава на дело? А штом ќе ги покриеме нашите незаштитени тела, што сега ги лазат морници? Да се сретнеме да поразговараме за ова најкрваво дело и за друго. Се тресеме од страв и сомнежи, но јас стојам под моќната рака на Бога и ќе се борам против предавство злобно. И јас. И сите ние. Да се облечеме како мажи и да се сретнеме во тремот. Ајде да појдеме, кралице моја. Што молчиме ние, кога ова не засега нас? А што можеме овде кај судбата дива скриена в дупка, в час може да јурне и да не зграпчи. Да бегаме. Нашите солзи уште не се зрели. Ни силната ни жал за дејство. Што ќе правиш ти? Јас ќе одам за Англија. А јас за Ирска. Така разделени посигурно судбата не чува. А овде, зад секоја насмевка се крие нож. Што поблизок сме род по крвта со него, толку поблизу и ќе не окрвави. 70 години паметам, господине, за тоа време страшни часови и чудни нешта сум видел, но сите мои искуства оваа ноќ жална ги престори во ништо. Е, мој дедо, и небото гледаш измачено од човек, а се смуртило сега на таа човечка и крвава сцена. По часот веќе ден е, а ноќ мрачна го крие лицето на земјата ко в гроб, кога жива светлост треба него да го љуби. Тоа е против природата, како што е, впрочем, и стореното дело. А коњите на Данкан, страшни и брзи, миленици што се на својата раса, подивеа, ги скршија шталите и јурнаа непослушни неваре во бој со човештвото. Велат, се давеле тие меѓу себе. Да, пред вџашениве мои очи што тоа го видоа. Еве го и добриот Макдав. Што има ново по светот, сире? Гледате и сами. Се дозна ли кој го стори тоа крваво дело? Оние што ги уби Макбет. О, Боже, каква ли добрина очекувале од тоа? Биле поткупени. Малколм и Доналбен, кралевите два сина, потајум побегнале, па сомнежот за делото се фрла на нив. Значи, пак против природата. Пуста ли амбиција што алчно го голтна сопствениот им живот? Тогаш, најверојатно, тронот ќе му припадне на Макбет. Тој веќе замина за Скон, за да биде крунисан. А каде е телото на Данкан? Го одведоа во Колмекил, што гробница му е и чувар на предците. Ќе одите ли во Скон? Не, драг мој роднина, јас ќе одам за Фајф. Но јас ќе одам. Па, да видиме и добри нешта. Или инаку нашето старо руво не ќе се разликува многу од новото. Збогом. Проштавај, дедо. Господ да е со тебе и со тие што прават светлина од злото мрак и пријател драг од нашиот враг. Си ти од моторица свиња. Девет прасиња што изела в тиња. Маст од бесилка испотена, фрли пламен. Тој сега има сѐ. Крал, Кодор, Гламис. Вештиците како што ветија. Се плашам да не доби нечесно. Но беше речено, тоа нема да остане во негово потомство. Јас ќе бидам корен и татко на многу кралеви. Ако тие не лажат, штом вистината го осветли него, Макбет, зошто да не бидат и мои наречници тие, та да ме осветлат со надеж? Но доста, доста, молк, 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 доста, молк! Еве го главниот наш гостин. Без него ќе беше празно сред нашиот пир и сѐ ќе пропаднеше. Ќе имаме свечена вечера, пријателе. Јас молам за твое присуство. Не, Касал. Вашето величество располага со мене. Мојот долг со нераскинливи врски за навек е поврзан со вас. Ќе јаваш ли попладнево негде? Да, мој кралу. Посакавме да те замолиме за совет, што одсекогаш ни бил корисен и важен на денешното собрание, но ќе го оставиме за утре. Далеку ли одиш? Онолку колку да го исполнам времето до вечерта. А ако ме изневери коњот, ќе му должам на ноќта час или два од мракот. Биди тука за нашиот пир. Ќе бидам, кралу мој. Чувме дека роднините наши по крв нашле прибежиште во Англија и Ирска. Не го признавале убиството на татка си и им ги полнеле ушите на луѓето со лаги. Но за тоа ќе позборуваме заеднички утре, како и за други државнички идни нешта. Оди си, збогум до вечерва. А ќе оди ли Флин со тебе? Да, мој кралу. Времето не вика, да побрзаме. Им посакувам на вашите коњи брзи стапки и сигурно седло за вас врз нив. До скоро видување. Да бидеш она што си е ништо без да си сигурен во она што си. Стравот од Банко длабоко ме боде. Тој има нешто од кралскиот ков што мора да плаши. Многу е смел. Изгора на таа неустрашивост на духот има мудрост во него што ја води смелоста со сигурност. Не ме плаши никој друг како него. И тој го притиска мојот гениј ко Цезар гениот на Антоние. Ги упрекна вештиците кога ме нарекоа крал и нареди да му прозборат и нему. За потем тие пророчки да го поздрават ко татко на цела низа кралеви. На мојава глава ја кладоа бесплоднава круна и тој јалов скифтар в раце, за потем туѓа рака да ми го оттргне од заграб, без да го наследи син од моја крв. Ако е така, тогаш за лозата на Банко јас се извалкав и за неа го убив Данкана. Си ставив пизми горчливи во садот на мојот мир, сал заради Банковци. А мојот дух, тој вечен дијамант на ѓаволот му го дадов, за од нив да направам кралеви, од потомците на Банко. О, не! Подобро излези ти, судбо, на мегдан и бори се со мене до крај! Јас вчера со вас зборував, зар не? Да, господару. Добро, тогаш, размисливте ли за она што ви реков? Знаете дека тој во минатото век не тела не како што мислевте јас, кој сум невин. Ви објаснив во последниот наш разговор за тоа. Ги проверив доказите како сте биле измамени, изиграни, со какви средства и кој сѐ со нив се служел, така што и секој лудак би можел да каже: „Го стори тоа Банко.“ Да, објаснивте. Ви објаснив и реков уште нешто што сега важи за вторава средба. Зар толку има власт трпливоста со вас што пуштате тоа така да си оди? Зар сте Божји овци што се молат за тој човек и за неговото потомство, а тој со тешка рака до гробот да ве ведне и децата да ви ги престори во питачи за навек? Ние сме луѓе, кралу. Јас, мој кралу, сум човек, што подлите удари на светов така го озлобиле, што сосем ми е сеедно какво зло ќе му нанесам на овој свет. А јас би го ставил животот на коцка за што и да е, за да го закрпам ил загубам. И двајцата знаете дека Банко беше ваш непријател. Да, господару. И мој непријател исто така. И макар што би можел со чиста сила од патот да го збришам и потом тоа да го оправдам, сепак не би можел, заради извесни пријатели, негови и мои, чија што љубов не би сакал да ја загубам, без да морам ја смртта негова да ја оплакувам што сам му ја спремив. Ете, затоа ја барам вашата помош, криејќи го тоа од луѓето заради разни важни причини. Ќе сториме, мој кралу, сѐ што ќе наредиш. Макар и животот. Храброст зрачи од вас. И памтете, јас треба да сум чист. А да, со него за работата да заврши без грешка и мана. И син му Флинс, што му прави друштво и чија што смрт ми е не помалу битна, ќе мора да ја пригрли судбата од татка си. А сега решете се сами, јас доаѓам веднаш. Решени сме, кралу. Решено е. Банко, духот твој мора да летне, со небото ноќва да се сретне. Кој ти рече да доаѓаш со нас? Макбет! Макбет! Па не треба да го сомничиме штом знае за нашата должност точно според налогот. Тогаш остани. Забрзано бодиње доцниот патник кон првиот тан. Се ближи тој на кого чекаме. Мир! Јас слушам коњи. Дајте светло, слабо е! Еј! Кој е тој? Останатите на кои се чекаше веќе се во дворецот. Да, тој мора да помине овде пеш пред вратата на дворецот. Светлост! Светлост! Коњите му одат одоколу. Тишина! Мир! Тоа е тој! Да. Спремете се! Ќе врне вечерва! Па нека врне! О, предавство! Бегај, принце мој, бегај! Не можеш да опастиш, робу! Проклетство! Военникот има само еден, ти побегна синот! Што е? Што е? Зар не е сѐ како што се договоривме? Го загубивме најглавното! Да одиме и да кажеме што свршивме од нашата должност. На лицето имаш крв. Да, крвта на Банко. Подобро врз тебе надвор, отколку во него внатре. Го суредивте ли? Да. Грлото му е пресечено, кралу. Најдобар си од сите главорези. Но подобар е оној што истото му го сторил и на Флинс. Ако си тоа пак ти, тебе тогаш ти нема рамен. Честит, кралу, Флинс побегна. Пак сум, значи, болен. А ќе бев мирен, цел како мраморот, цврст како карпа, слободен и неограничен ко воздухот што е наоколу. Сега сум затворен, ограден, врзан в јарем, со долни сомнежи и уплави. Но Банко е сигурен. Да. Во ендекот лежи тој со 20 рани, а секоја од нив носи смрт. Си легна, значи, старата змија. А змијчето што побегна со време ќе излачи отров, но засега е без заби. Оди си, ќе се чуеме пак утре. А што мислиш ти? Зошто Макдаф откажа да биде на гозбава со нас? Зар прати по него? Чув за тоа случајно, но ќе пратам. Нема никој од нив. Но јас држам во куќата негова шпиун платен. Ќе појдам јас утре мошне рано до сестрите вештици. Ќе мора да ми кажат тие нешто повеќе. По најлош пат решив да го дознам најлошото. Зарад мое добро, сѐ друго треба да е споредно. Сум зацапал во река крв, и ако не запливам, помачно ќе биде да се вратам, одошто да препливам. Татко ти, чедо, е мртов. Што ќе правиш ти сега? Од што мислиш ќе живееш и како? Ко птиците, мајко. Со црвје и муви? Со што ќе најдам, мислев како нив. Кутро птиче, не се плашиш од мрежа, од трап, од лепило ил склупца? Зошто да се плашам, мајко, та тие не се клаваат за кутрите птички. Што и да речеш, татко не е мртов. Да, мртов е. Но што ќе правиш ти без татко? А што ќе правиш ти без маж? Ќе можам да си купам 20 на пазар. Купи ги тогаш за да ги продаваш. Ти зборуваш со сиот твој разум, а сепак всушност со ум спроти тебе. Беше ли татко ми предавник, мајко? Да, тој беше тоа. Што е тоа предавник? Па секој што лажно се колне. Предавници ли се сите што тоа го прават? Секој што тоа го прави е предавник и треба да се обеси. А треба ли сите обесени да бидат што лажно се колнат? Да, сите. А кој треба да ги обеси? Па чесните луѓе. Тогаш оние што лажно се колнат се убави затоа што тие се толку многобројни што би можеле да ги натепаат чесните луѓе и да ги обесат. Бог да ти помогне, мајмунче кутро, но што ќе правиш ти без татко? Да беше тој мртов, ти по него ќе плачеше, а штом не плачеш, тоа е вистински знак дека наскоро ќе имам нов татко. Кутро плампало што зборуваш. Ќе беше сето благородство наше под покрив ист, да беше тука присутен и ликот милостив на Банко наш. Но, подобро е да го кудам за неучтивост, отколку да го жалам за некоја несреќа по патот. Неговото отсуство го крши ветувањето. Ќе сакате ли, Величество, да седнете со нас? Нема место. Ова е за вас. Каде? Овде, кралу мој. Што ве растревожи? Кој од вас тоа го сторил? Што тоа, мој кралу? Нема да речеш дека јас тоа го сторив! Немој да ми тресеш со крвавите кадри! Станете, на кралот му се лоши. Седнете, пријатели. На кралот му е често така од младини. Ве молам, седнете. Нападов е миг и веднаш ќе му биде подобро. Ако види дека сте возбудени, ќе се навреди и ќе продолжи. И не обзирајте се. Ти маж ли си? Сум, и тоа така смел што смеам да го гледам она од што и ѓаволот би штукнал. Ти пак тоа? Та тоа се призраци на твојот страв. Тој ист нож нацртан во воздухот што велиш до данкана те довел. О, тие твои изливи и напади што сенка се спроти вистинскиот страв. Би биле женска сказна крај оган раскажана од баба. Засрами се што се кривиш така. Згора на сѐ ти гледаш само во столот. Гледам! Те молам, погледај. Што велиш, а? Ајде, прозбори ти што можеш со глава да ми мафташ. Туку што се грижам. Штом костурниците и гробјето ги ждригаат назад оние што ги погребавме. Могилите наши тогаш се желудници на птици грабливици. Ти не си маж, лудак. Го гледав одонде. Засрамови! Се леела тука одамнени крв. И пред да стане светот просветен со човечки закон. Да! И сега стануваат убиства, страв да ти е да чуеш. Но мина времето кога што мозокот се најде вон, човекот ќе умре и точка. Сега тие се креваат пак со 20 смртни на черепот рани и одма да те туркаат! Тоа е почудно и од едно такво убиство. Мој кралу, те чекаат гостите. Да, заборавив. Не мислете на мене, достојни пријатели. Јас имам една чудна слабост, но тоа не е ништо за тие што ме знаат. Ајде на здравје на сите, а потем ќе седнам. Пијам за радост заедничка на целава маса и за нашиот мил другар Банко што ми недостига. Да беше бар со нас овде. За сите, за него, за сечие добро. Оди си! Оди си! Мавни ми се од пред очи! Пропадни в земја! Коските ти се без мозок, а крвта ти е ладна! Ти немаш разумност во тие очи што ми ги чариш! Сметајте го ова за навика и ништо повеќе. Веселбава сал што ни ја руши. Се што смее човек го смеам и јас. Јави ми се ко дива руска мечка, ко носорог ил хирхански тигар. Земи секаков друг облик, сал овој не! И моите цврсти тетиве нема да затреперат! Ил оживи пак! И бркај ме до пустина со мечот! Па ако затреперам, тогаш прогласи ме за женско доенче! Ај оттука, страшна сенко! Бегај! Бегај ти, лажна прелаго! Така, штом исчезне, јас маж сум пак. Седнете, ве молам. Ни го измести расположението и гозбава ни ја скрши со таа чудовишна збрка. Но зар можат да дојдат такви нешта и врз нас да минат како летен облак, а без да вџашат? Ме правиш да станам туќ на себе си, кога ќе помислам дека можеш да гледаш такви глетки и да го задржиш руменилото на твоите образи, а моите да попелат од страв. Кои глетки, мој кралу? Ве молам, молчете. Станува се полошо и секое прашање го збеснува. А сега добра ноќ. И не чекајте го протоколот за излез. Ве молам, одете си веднаш. Добра ноќ. Добра ноќ на сите. И подобро здравје на неговото височество. Ќе падне крв. Велат, крвта крв си бара. Познато е дека од гроб камењата се движеле, дрвјата проговорувале, вражењето пак, полетот на враните, чавките и страчките го откривало и најтајното убиство! Кое време од ноќта? Се кара сутрото. Кое, што е и чие е? Чудни нешта носам глава, што раката мора да ги стори, пред разумот да почне да збори. Сон, што ја заштитува природата сета. Измамата моја е всушност страв на почетник, кој низ пракса треба да се кали. Во нашите дела сѐ уште сме мали! Крв сипи од маторица свиња, девет прасиња што изела в тиња. Маст од бесилка испотена фрли в пламен. Еј, големи и мали, покажете што указ сте збрале. Кажи ми, незнајна сило. Тој сѐ знае. Слушај и не збори што и дае. О, Макбет, Макбет, Макбет! Чувај се од Макдаф, од танот фајвски чувај се. Доста е. Пушти ме, поверувај. Ти што и да си, благодарам за предупредувањето. Ти точно го погоди мојот страв. Сал уште еден збор. Тој не слуша повелби, но еве друг, помоќен од првиот. О, Макбет, Макбет, Макбет! И три да имав уши, ќе те чуев. Биди крвав, одлучен и жилав. Презирај ја човечката сила. Зашто никој од жена што е роден, за Макбета не може да биде кобен. Та живеј тогаш, Макдафе! Што од тебе да се плашам? Сепак, залог од судбата ќе земам и ќе ја удвојам сигурноста. Ти нема да живееш. За да можам на стравот срцебледен да му кажам дека лаже и крај секавици да спијам. Слушај, не зборувај. Биди смел ко лав и горд пред човек што дразни, боцка ил заговор кова. Макбета никој нема да го срази, дур шумата од Бирнам не изјази кон ридот Дансинен против негов бој. Тоа никогаш нема да се стори. Та кој може шумата во војска да ја престори и згора да му нареди на дрвото да тргне од корен? Слатки пророштва. Не кревајте глава, бунтовници мртви, дур става не раздвижи Бирнамската гора. А дотогаш Макбет со секоја пора ќе живее и сал времето здивот ќе му го куси, дур не сврши животот од своја смрт. Сепак, срцево ми чука за уште нешто. Ако ваша ука знае толку, дали родот на Банко ќе владее со кралствово тука? Не барај ни повеќе. Јас сакам сѐ да знам. Ми го одбивте ли ова да падне врз вас вечно проклетство? Кажете ми! Јавете се! Јавете се! Јавете се! Пред очи му се јавите, срце му разжалите. Елате ко сенки вие, Сенка нека пак ве скрие. Што? Банко со коса залепена од крв се смешка и сочи на нив ко да се тие негови. Точно ли е тоа? Да, сире, точно. Но од што ли се препали Макбет и зошто? Сестри, веселба му дајте, покажете се што знајте. Од воздухов ќе направам звук, а вие заиграјте во круг. Кралот голем за да каже, никој од нас не го лажел. Проклет да е за навек во календаров погубниов час! Ги виде ли вештиците? Не, мој кралу.